Evo Darko Velkovski, sobroj 14. Втора измена во екипата на работнички, ќе влезе младиот играч со број 14. На местото на Горан Богданович. Излегува со број 5, Горан Богданович. Покрива десната страна, каде што до сега играше Богданович. Ева го Дарко Велковски. Убаво додавање за Манески. Ева нема шанса за работнички. И нема гол. Останува 1-0, 69-та минута. Манески не искористува уште една супер шанса. Дарко Велковски. Пред малку одлично асистираше. Сега нова топка. Еве шанса! И нова гол! Брани Дмитри Вјалчинов, овој пат шутираше Филип Петковски. Две топки од Дарко Велковски, како со рака додадени, за многу кусо време, за само неколку минути, на вистина го презентира својот талент на вистински начин. Манески. Добар обис на Дарко Велковски. Фудбалски оправдан потек, повратна топка за шут. Дарко Велковски. Грозановски, ова топка за Тодоровски, ова е негово 16-тикот, голема шанса, Петковски, нема гол и конечно 81-ва минута, конечно капитенот на работнички. Ова е Крсте Велковски. Дарко Велковски, еве шут. Ова на Петена Вјалчинов. И уште еднаш Чумбев. Чиста десетка за дефанзивците на работа. И тука е крајот на надпреворот. Работнички забележува уште една победа против Веселска Транснарва и во ремонт. Завршен надпреворот за победивме со 3-0 и со среќа за второто коло со екипата Сан Марио. На почеток имав неколку асистенции, но за моја несреќа не завршија со гол. Изиграв 15-20 минути.